Серијалот ВИП на еден ден почна да се емитува на 17 октомври 2018 година, точно во 19 часот. Сосема случајно, денот на почеток се поклопи со Светскиот ден за борба против сиромаштијата. Оваа емисија се роди со цел да им понуди можност на сите оние чија судбина си поиграла со нивниот животен пат, да си овозможат промена на физичкиот изглед, а со тоа враќање на самодовербата, добивање позитивна енергија за понатамошна трка со судбината, отворање нови погледи за поубав живот и враќање на насмевката на лицата. Ова колажно издание го посветуваме на сите наши досегашни учеснички. Ова се нивните приказни. Моќни, тажни, уверливи, автентични приказни, чиј среќен крај е единственото задоволство на целиот тим на овој серијал. Јас сум Ирена Нацевска, 42 години, дипломиран новинар, за жал се уште без вработување. Неодамна го завршив курсот за персонална асистенција, се надевам дека во иднина ќе можам да помагам на лица со попреченост, без разлика на нивната попреченост и без дискриминација по која и да е основа. И сакам да ви ја раскажам мојата приказна како дојде до тоа да се пријавам и зошто сум во оваа емисија. Цело време ме отпишуваат, јас упорно си се запишувам, дури и кај оние што се обидуваат. Например, оние ќе ми ја стават пречката толку, јас одам таму. Некогаш погрешно ги разбираат луѓето што се повлекуваат во себе. Дена, дали си ти среќна? Јас сум среќна што сум преживеала и што се уште преживувам и што... Се уште, што се вели, не сум она унесреќена или уназадена. Јас имам две раце, две нозе, уста, нос. Сега што ни следува да одбираме најубави рамки. Повелете, Ирена.
Време е да се излезе од темната облека. Време е да се избриша солзите. Време е да се засукаат ракавите за нови, поубави предизвици. И конечно, време е за нов одраз во огледалото. Убавино насмевни се, како ден. Убавино насмевни се, како цвет. Ко фреска ќе те чувам, ко галеб ќе се нурнам в твојот бран. Убавино насмевни се, јас сум твој. До цвести ќе те љубам, од радост тур не купне душава. Убавино насмевни се, јас сум твој. Со тивка песна и силна љубов те чекам на брегот, Стефанија. Љуби ме нежно, падни ме нежно и смири го брат. Јас сум Ирена Нацевска, бев VIP личност на еден ден. И посакувам на сите идни учесници да си поминат како што си поминав јас, благодарение на продукцијата и благодарение на овие прекрасни VIP личности во реалноста што ни овозможуваат и ние исто така да се почувствуваме како што и они се чувствуваат секојдневно. Огромна благодарност до сите. Скршам на две, но, но тешко без тебе. Без крила тргнувам во лет. Јас сум Јасминка Златарова, имам 41 година, образование имам средно и вработена сум во Ветекс. Самохрана мајка на 4 деца. Оди, тешко без тебе. Значи се сеќавам како мома каква бев, се сеќам кога се омажив деца, кога родив се, ама од кога умре сопругот наваке, значи се осеќам како остарена, омалаксана, нели не е тоа, тоа кога шо бев. Денеска ќе ја запознаеме Јасминка и денеска се надевам ќе ја започнеме низината трансформација на подобра и поубаво и широка насмевка. Кога зборувавме со Јасминка, замолив да дојдеме кај неј за дома, за нели да направиме муабет. Меѓутоа Јасминка ми извести дека што туку и се скршил орманот и дека како вистинска доматинка не може да не пречека в сорастурен јалишта. Токму затоа ние денеска ќе ја запознаеме Јасминка и ќе ја направиме едно големо изненадување. Јасминка, здраво. Здраво. Добро те најдовме. Добро како дојдовте. Си? Добро сум. Те не пречекуваш овде затоа што нели ни кажа дека урманот се скршил. Меѓутоа така ние заради тоа одлучивме дека ќе ти дадеме еден ваучер за тебе. Благодарам. Значи имаш еден двокрилен орман кој што ќе си го наместиш следен пат кога ќе дојдеме сакам кафе да пиеме кај тебе дома. Може. Може. Со задоволство би ја поканал. Ја почекавме Јасминка да се подготви додека поголемите деца малку со резерва го прифатија одењето на забар, најмалите храбро решија да ја дадат целата поддршка на мама.
Земавме најмалите затоа што да. Они треба да ни го држат стравот, нели? Нормално така е. Имаме така, поддршка. Секако, значи вие ќе стоите ќе го чувате стравот на мама. На мама ќе изема сега прво од печото, ќе видиме што се ќе каже докторката, каква е состојбата во устата и конечно да видиме за колку време ќе имаме нови запис. Така? Да. Ај, оди. Во Велес, нашата докторка беше доктор Звезда, заедно со незиниот тим. Од кога ги немаш своите заби? Значи, точно, нема мој заби од мој 25-та година. Сега ќе ви ја предадам. Те предавам во сигурни раце. Повели, јас ќе наблюдувам. Да видам како се оди. Да ја почнеме процедурата. Се одеше според планот. Но еден момент ни ги поремети активностите. Ме убила внатрешната страна. Внатрешната страна добива? Да. Булката кај Јасминка беше неиздржлива и успешноста во однос на изработката на протезите доведена во прашање. Мисли, покривте твои и кошмарте мој. А што правите ви тука? Да чекате мама, мама е тука? Здраво. Здраво. Вие ме чекате спремни. Да. Јас ги видов децата надвор, значи мајка им е тука. Тука е мајка. Тука е мајка. Да, имавме некој проблем и заради тоа сите се викнати тука за да дојдат. Значи кај не земеше проблем, првично се јави нагон за повраќање и беше многу тешното за да земеме отпечаток. Од кога земавме отпечаток и се јави, кога сакавме да земеме отпечаток, почнаа да се јават болки заради тоа што и веќе имаше ресорбиран гребен од прерани екстракции, немавме доволно гребен, се измачивме, ама снеже. Леле, Боже, каква е оваа насмевка, чекай да ја видиме до смешката. Тоа беше изненадување за мене. Да, ти не знаеше, ама ете, ти изненадивме. Конечно, време е за новата Јасминка Златарова. Кажи ми еден убав збор, како чу да немирно море, насмеј се на ветро што бие, љуби ме. Насмеј се на ветро што бие, љуби ме. И главата горе. Не сум ја ова. Значи, скрос ме сменивте цела, немам зборов. Немам зборов. Еден убав збор. Јас сум Златарова Јасминка од град Велес. Многу сум благодарна на модната куќа што ме направи на ваков изглед.
што беа многу друштвени со мене и за целата екипа, што го сработива за мене. Благодарам. А нашата разделба беше со давање подароци од нашите пријатели и ветувањето од Јасминка како вистинска доматинка. Следен пат, кога ќе дојдеме во Велес, ќе не пречека со сука на пита. Златарови, честни беше што ве запознавме. Јас сум Мери Бирчовска, имам 39 години и сум израсната во детскиот дом 11 октомври, дом за деца без родители. Секојам на мојот роденден 18-ти кој го направив, ме со здравствената книжка кај магационерот, со здравствената книжка, пошто не сме имали лични карти, со тоа доказа кај денеска ми е, дека утре ми е роденден, да ми даде две пакетчиња бомбони за ушколо да почестам. 18 години ми дадоа 3000 денари, ги ставив под перница и ми ги украдоа, а више дојдоа деца од школа, а јас... Што да правам? Немам, ми ги земале. И така со 18-тиот роден ден мој, така си поминав, ми ги зема, ги украдоа. Ние се наоѓаме пред работното место на Мери. Овде сум сокриена намерно, заради тоа што и подготвуваме едно големо изненадување. Мери не знае што се случува, не знае ниту дека јас сум овде, така да се е тајно, се е скришно. Така сме го направиле да биде вистинско изненадување. Сега чекам да дојде Мери. Веднаш кога ќе дојде, ќе видите што ќе се случи. Мислам дека иде. Но ќе ти придам, ќе пропадне ли светот оној час. И право во очи, ќе гледам чуди. Очи твои, има ли бар, сакам да знам, за мене искра план. Може друг, може друг, има начин, само што, само што, тоа значи. Има љубов, о, штом се сака, сака, се прави како... Добра си? Да, да, да. Ти трепери срцето? Не. Малце, малце. Малце. Така, малце. Значи, имам едно големо изненадување за тебе. И сега ќе одиме во коло и ќе одиме по изненадувањето. Може? Може? Ајде. Потресени од целата приказна на Мери и фактот што таа немала ни една нормална роденденска забава, одлучивме да ја приредиме вистинска VIP парти со пејач изведувач викнат за нејзината приватна забава. Денеска за нас е твојот роден ден. Можеме сега да дуваме свекички? Ајде да дуваме свекички. Значи да си замислиш една желба. Која е твојата желба? Си замислам. Да. Можеме да дуваме? Ајде. Јас немам ниту збор. Јас немам ниту збор. Мери, ова свешта е направено е за тебе. Повели седми. Да уживаш во твојот прекрасен ден. Што ќе ми помогне да те преволам. Следуваше консултација со тимот на Плежа. Ја оставивме Мири и со децата одиме во театарот за деца и младенци. Го прошетавме и Скопје, нешто што малите кои живеат со мајка им и баба им во кучевиште редко го прават.
а во театарот не биле никогаш. Мирјев работена во паркови и зеленила. Цветињата се незината љубов. Вели дека многу се ја сака работата. Постојаното носење на ракавици и постојаното копање во земја не оставале многу простор за средување на рацете. Мири имаше и третман на лице, масажа за опуштање и исполнување на жилбата да биде шатиран. И време е за завршните моменти. Мама Мири ја шминкаат, а јас добив жилба да ви кажам кој беше задолжен за мојата шминка. Возбудата кај Мила голем, а за изненадување ја викнавме колишката на Мери, која всушност им ја пријави Мери за учество во емисијата. Ова време тажо, подај ти рака, срце да се радува. Јора, дошла бе, браво, ти браво. Види среќа, што радува, толку баклеш, што заслабува. Ја се река Марко Коручек, имам 10 години. Се река било има 6 години има. И ја грех мама ја се ја бушови, преки што ми рахова. Мама беше долгу мама. Тука дочите све беше мама тука. Се беше нашмитана. Ја сум Мери Бирчовска, имам 39 години. Бев дел од емисијата VIP на еден ден. И многу во си поминав. Не средија. Не занадеја много нешто. Може да се си помина. Што да сладува, биди бај.
Празничните специјалитети се повкусни со маслото на брилијант. Твојот прв избор. Јас сум Елена Бошковска, имам 35 години. Во брак сум 16 години со сопругот Владко, во кој имаме двете деца. Сара 15, имам па ми од 10 години. Се прашува, од кај ми е ова сила, значи јас да ги држам? Се тоа ова. Тоа што, кога и да се сретнеме, да се дружиме, веќе ја нема таа смеја, нема релаксиран живот едноставно. Се имаш проблеми, се имаш така. Не можеш да разговараш на тема, да не се сети на операцијата, да не помисли на тој период од животот незен. И време беше да ја запознаеме Елена и да го почнеме процесот на враќање на самодовербата на оваа 35 годишна прилепчанка. Здраво, Елена, добро дојде. Значи го почнуваме процесот на трансформација, така, на една убава преобразба и прво што треба да средиме е она која што те мачи во долго време, тоа се зап. Здраво, се најдовме. Ова е учесничка, Елена. Да влеземе и да видиме што може да направи. Мили? Елена, како што спомна, веќе имала две операции на горната вилица. Од страната каде сега и недостасуваат заби, а од другата страна има мостова конструкција, која мора да се извади. Доктор Виолета не извести дека од прилика Елена за 20-тина дена ќе има нова насмевка. Не, се уште немаме проверено, може да проверите. Ајде, загризи си. Иако мислевме се гладко и спремни бевме Елена да си замине со новата насмевка. Наидовме на момент кој воопшто не го очекувавме. Стварнати лутија. И изненадувањето овој пат ни успеа. Битолчаните од екипата на Солзи и Смеа на драго срце допатуваа од Битола во Прилеп за да ја предизвикаат кај Елена најубавата насмевка на свет. А кој друг ќе ви изнасмее подобро од нив? Следуваше фотографија и голема благодарност до дечките.
А на ова ќе додадеме солзи, смеа и големо срце. Солзи, смеа! Треперам ко лист на ветрот благ, скриена дури од звезден прак. Тука сум со ова мисла. Промената е навистина голема. Огромна. Голема колку Маркови кули. И време е за завршниот дел. На Елена поддршка и беа незиното семејство. Синот Антонио, ќерката Сара и сопругот Владко, како и братучетка и Наташа со незината ќерка. Ко фреска ќе те чувам, ко галеб ќе се нурнам в твојот бран. Убавино насмевни се, јас сум твој. До цвести ќе те љубам, од радост турне купне душава. Убавино насмевни се, јас сум твој. Со тивка песна и силна љубов те чекам на брег. Та Елена, што беше предишна недела. Јас сум Елена Бошковска, бев дел од VIP на еден ден. Преобо се поминав, значи немам зборови веќе, што и да кажам, се гледа и само по мене. Се што се направи за мене. Има тотална трансформација, кај не се пресврт голем. Се разбира на подобро. Елена е прекрасна, преубава, да не може да ја препознае човек дека е таа Елена што беше кога ја гледавме во претходната емисија. Јас сум Владко Бошковски, сопруг на Елена Бошковска. Емисијата е супер, исто така Елена е супер. Ја те рекол ке се заљубиш под тортата во живота. Семејство насмеано. Значи, завршивме една приубава мисија. Елена со насмевка и овој пат имавме солзи радосници. Така, надевам дека со уште нешто ние ќе успееме да ве изненадиме. Наташа ни кажа дека не успеале да заминат на одмор. Ние се надеваме дека со нешто ќе допринесеме колку толку убаво да се чувствувате, затоа Елена. Ви доделуваме еден ваучер за престој во хотел Манастир во Берово. Се надевам дека со семејството ќе си поминате многу убави моменти. Значи преубаво беше. И ти си преубава да знаеш. И силна љубов те чекам на време, Стефанија.
кога се ова е пред да се омажам, значи бев друга тогаш, денес сум друга, а ова ми е еве да речиме ова е невеста кога бев. Ако на село и таму имавме торти да речиме, сечевме и весели бевме и среќни бевме. Јас сум Грозда Славевска од Битола. 52 години имам. Мајка сум на две деца, сопруга, свекрва, баба, на внуче, 4 месеци бебенцето. Često sam se prašam, da li da ti rečem, ti si život moj. Ti si onoj šepo, duša što mi poji. Ti si zvezda koja sijaje kako den. Ti si nežna pesma. Овде, значи, ќе ја завршиме убавата приказна која ја имавме благодарение на внуката Јасмина, која ја пријави незината тетка за учество во ВИП на еден ден. Доколку и вие сакате да бидете дел од создавањето на убави приказни, тогаш слободно пријавите се. Се гледаме во следната епизода на ВИП на еден ден. Тетка Грозда, чест ни беше што те запознав. Во немир тајна, во трепет Бога ти си мојот најубав сон. О, љубов моја, во немир тајна, во дните и ни ти си мојот најубав ден.